Храмова слава на Кочанската црква што го носи името на заштитникот и патрон светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Верниците упатуваа заедничка молитва кон светителот, а во храмот се одржа света божествена литургија, со која чиноначалствуваа свештениците при храмот Свети Великомаченик Ѓорги. Отец Станчо Ристов, протоставрофор во Кочанскиот храм, пред присутните верници го истакна значењето на денешниот празник и зборуваше за светителот, чие име го носи Кочанскиот храм. Свети Ѓорги е голем молитвеник пред Бога за сите оние кои искрено му се обраќаат за помош. Особено денес, во овие тешки и бурни времиња, молитвено и срдечно да го повикаме неговото име, да биде молитвеник пред престолот на Бога. Нека им е честито на сите оние кои го носат името на денешниот светител, светиот великомаченик Ѓорги, сите оние кои го имаат за куќна слава, нека им е честито славата. Да сте живи и здрави и голема благодарност до хорот при манастирот Свети Гаврил Лесновски, при нашата црква, за нивното денешно убаво пеење, со кое ни ја збогатија денешната наша слава, која е слава на храмот Свети Великомаченик Ѓорги. Нека се живи и здрави и многу пати да ни пеат, да ни удостојуваат со нивното убаво пеење за убави служби и убави литургии. Христос воскресе! Христос воскресе! Свештеникот го благослови и пресече и славскиот колач и другите колачи кои верниците ги принесуваат за здравје на ближните. Многумина Ѓурѓовден го слават како домашна слава, а празнуваат и оние кои го носат името на светителот. Светите мошти на светителот, кои се исцелителни и чудотворни, се разнесени по целиот свет за утеха на верните, за исцеление на болните, а неговиот гроб е во Палестина и од мермерната икона со ликот на светителот извира миро како потврда за верата Христова. Светиот великомаченик Ѓорѓе е заштитник на затворениците и сиромашните и лекар на болните. Дека е голем светител сведочи светот преку многобројните храмови и манастири кои се посветени на него.